По подолго време е повторно во автомагазин на тест Jaguar. Овој пат рестайлингот на првото спортско корисно возило од Coventry, F-Pace. Па која е разликата? Ако добро загледате, ќе забележите дека маската на ладилникот сега е многу поголема, а хаубата е порамна. Се гледа и измена на визуелниот отисок на фаровите. Димензиите се останати исти. Направени се измени во име на освежувањето за да биде поинтересна не само за купувачите, но и поконкурентна што се однесува на конкуренцијата. Многумина велат дека Jaguar треба да се почувствува на задната клупа. Премиум чувството е одлично и на задната клупа. Има многу простор, бидејќи седиштата се стокмени да ви ги подпираат нозете цело време. Задната клупа е делива 40-20-40. Убавиот наслон на раце може да се трансформира и до отварач на гепекот во кого може да се сместат и подолги предмети. За жал, седењето на средната позиција е непријатно поради оваа конзола, но во Jaguar не е предвидено, барем во F-Pace, да се возат петорица, иако е регистрирана за пет патници. Но, оние двајца што ќе бидат на задната клупа, ќе уживаат не само во убавиот интериер, туку и во мекото возење. На задната клупа, на вистина чувството е онакво какво што треба да биде. А кога сме на задниот дел, да подсетиме дека рестайлингот е направен и на стоп светлата. Тие се сега со LED технологија и имаат поинтересен впечаток кога се гледаат навечер. Реков дека F-Pace е конструиран да уживаат во него возачот со уште три патници, а тоа го докажува и багажниот простор, кој има доволно простор за багажот, но и не одстапува од клишето на класата. Исто така, испод можете да сместите уште дополнителни 200 литри, бидејќи нема резервен пневматик. Но, ова се само ситници кои понекогаш живот значат. Многу поважно за собственикот на Jaguar е како ќе се чувствува зад воланот. А со влегувањето во интериерот се гледа харизмата на овоа возило. Пред се, употребени се скапи материјали кои се обработени на вистински стил, во британски стил, да не кажам во империјален, бидејќи обрнато е внимание и на најмалите детали. Се разбира дека електрониката ја води улогата околу возачот. Го имаме 12,7-инчниот монитор преку кого се командува новиот TV Pro систем, кој е извонредно конективен со сите апликации кои ги имате на паметниот телефон. Исто така, инструмент таблата е дигитална и можете да го менувате нејзиниот приказ. Модусите за возење ги има 5, но Jaguar, иако е грабливка, направене своите пленови да ги фаќа на асфалтот, а не во природата. Затоа нема да го возиме на терен, туку само на асфалт. И тоа ќе видиме како функционираат и неговите модуси за возење. Во динамик модот на возење, Jaguar F-Pace се трансформира. И веднаш доаѓаме до првиот тест. Двојна кривина која
ни кажува дека ова возило, иако е Јагуар, има високо тежиште. Значи, не сме посилни од гравитацијата. И тука треба да се внимава како со сите спортско корисни возила. Инаку, одговорот на целиот механички склоп е извонреден. Како што реков, динамик модот ви овозможува сосема поинаква интеракција со возилото. Пред се се укрутува воланот, неговите движења се помали и одговорот на суспензијата е многу потврд. Тоа ви дозволува да се играте и со менувачот. 8 степениот CTF менувач има и модус на менување на палки зад воланот, што ви дава посебен комфорт во динамичното возење. Но сепак, Јагуар е опремен со 2-литрен турбодизел мотор кој има 210 коњи. Тој е засилен во однос на минатата генерација. Овој склоп е направен за вистинско уживање, бидејќи раскошниот интериер, удобните седишта, како и одличното озвучување, ве прават да уживате во секој изминат километар. Модусот комфор е скроен за секојдневна употреба. Иако карасеријата е поставена на 20-инчни тркала, не се чувствуваат многу вибрациите. Она што доаѓа во преден план е тишината. Во кабината не продираат звуци од надвор, ниту пак се слуша агресивноста на моторот. Иако се наоѓам на планински и прилично оштетен пат, јас немам никакви проблеми со интеракцијата, ниту пак со реакциите на карасеријата. Освен она што го напоменав, при нагли маневри во остри свиоци се чувствува занесувањето на целата карасерија, а тоа е поради високото тежиште. Вистинскиот бенефит од рестайлингот на F-Pace е во подобрениот квалитет, чувството во кабината и конективните технологии. Но со засилувањето на моторот направена е уште една инженерска магија, а тоа е економичноста. Дури и кога возите динамично и го форсирате моторот и менувачот, не се зголемува многу потрошувачката. Неа можам да искритикувам само во градски услови на возење, кога се достигнуваат некаде околу 9,8 литри потрошувачка. Но, на отворен пат, таа паѓа, а мојот просек на изминати 525 километри со Јагуар F-Pace е 7,4 литри на изминати 100 километри, што е за секоја пофалба. Бидејќи, немојте да заборавите дека со рестайлингот секој F-Pace има погон на сите 4 тркала, а исто така не е намалена тежината. Оваа тежина се чувствува при динамично возење, но кога сте на автопат, тогаш имате чувство дека се наоѓате на летечки кили. Направените подобрувања и зголемена опременост во внатрешноста го прават своето. Рестайлингот не се прави само за да се освежи автомобилот, туку и малку да се зголеми цената. 71.000 евра чини тестираниот модел. Што се однесува до изведбата, до прецизноста на изработката, како и употребените материјали, немам никак замерка. Јагуар покажува дека го заслужува своето место во премиум сегментот и го оправдува своето присуство на трките, уште од неговото основање во 1935 година. Тоа беше се што подготивме за ова издание на Автомагазин. Срдечен поздрав и до гледање за 7 дена.